денеска сме овде во Гевгелија да порачаме пред гевгеличани дека првиот круг сме благодарни на поддршката која што ја доби нашиот кандидат Андон за градоначелник овде во Гевгелија, но и победата на советничката листа која што ВМРО-ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија ја оствари овде во Гевгелија. Да се заблагодариме за искрената поддршка, но истовремено и да ги реафирмираме и потврдиме нашите ставови дека сето она за кое што се залагавме во кампањата и за сето она што се залагавме изминатиот период ќе биде реализирано и испорачано пред гевгеличани. Свесни сме за притисоците, заканите, обидите за подкуп кои што помеѓу двата круга ги прави власта овдека во Гевгелија. Сите оние непринципиелни понуди и сето она кое што се случува овде во Гевгелија дека се случува, но нашата порака до гевгеличани е дека сето ова може да се превенира само со масовна излезеност на вториот круг и поддршка за идниот градоначелник Андон Сарамандов. Само на тој начин можеме да застанеме на пат на овие девијантни однесувања на оваа корумпирана и криминална власт која што изминативе 52 месеци практично ја плячка, ја понижува и ја омаловажува Македонија и македонскиот граѓан, народот на Македонија. Втората работа која што исто така сакаме да ја порачаме до гевгеличани е дека сме свесни за непринципиелната црна кампања која што се води веќе кон ВМРО-ДПМН и кон Андон Сарамандов, прогласувајќи на нас сите за зло, што навистина не би сакал да го коментирам. Тоа говори за домашното воспитување на власта предводена од СДСМ, стравот кој што се обидува да го наметнат кон вработените во јавната администрација, локалната самоуправа, но и останатите вработени во приватниот сектор, дека доколку ВМРО-ДПМН победило новија избори, тогаш тие ќе биле жртва на некакво реваншистичко однесување, дека ќе се бркало од работа и така натаму. Сакам да ги убедам гевгеличани да бидат спокојни, да бидат мирни. Нашата цел не е политички реваншизам, нашата цел е напротив спроведување на законите, честно работење, честито работење, да создадеме заедно нова иднина, бидејќи сето она кое што се случува изминативе 52 месеци е антипод на ова кое што ние се залагаме, односно е спротивно на ова што ние се залагаме, да бидат спокојни, секој оној кој што честно, домакински си ја работи својата работа, кој што со платата која што заработува го храни своето семејство, обезбедува екзистенција за своето семејство, е наш пријател и ние ќе бидеме рамо до рамо со тие луѓе. Но сите оние кои што се огрешиле пред законот, навистина треба да бидат загрижени. Така што, почитувани гевгеличани, немојте да се грижите за вашата иднина, вашите работни места се сигурни и вие таму ќе бидете и во иднина, а нашиот план е да обезбедиме дополнителни работни места и дополнително да го вратиме сјајот на Гевгелија и овој регион. Тоа е она за што ние се залагаме. ВМРО-ДПМН сака да гради иднина, а не да се враќа назад во минатот и да брка некакви сеништа за кои што денеска зборува нашиот политички противник, власта и СДСМ. Господине Мицкоски, премиерот вели дека ќе се надмине енергетската криза. Кои се вашите прогнози? Неколку месеци наназад се обидувам да алармирам за ова што денеска се случува. За жал не сум убеден дека тоа што го говори Зоран Заев ќе се оствари. Не затоа што не сакам, туку затоа што убеден сум дека тие луѓе кои што зависи енергетскиот систем во Македонија во моментот не знаат како тоа да го направат, а за жал и состојбата во Европа е таква да тешко ќе дојдеме до ефтин енергенс и до практично до ефтина струја која што ќе ја користат граѓаните. И затоа, покрај тоа што крадеа досега од тендерите во Рекбитоа, тие почнаа да крадат и од соседните држави на струја. И затоа стигаат оние аларми од Брисел дека треба да се престане веднаш со крадење на струјата од соседните систем оператори. Се обидуваат да фингираат некаков старт на еден блок, друг блок и така натаму. Состојбата е навистина алармантна и она што од овој момент е јасно дека многу скоро денеска со почетокот на грејната сезона електроенергетскиот систем во Македонија ќе биде сериозно оптоварен поради потребите на граѓаните и стопанството. За жал ние немаме обезбедено ефтин ресурс и мислам дека многу скоро денеска ќе се вратиме 40-50 години наназад, кога за жал во Македонија домакинствата се случува со недостаток на електрична енергија, со недостаток на струја и се воведува рестрикции. Се тоа, за жал, недомакинско работење,
работење по принципот на свршен чин, односно да го клекнеме народот на колена, да клекнеме државата на колена, ќе доведе до една не само енергетска, туку и сериозна финансиска криза, бидејќи ова некој мора да го плати. И на крајот од денот, ова, верувате, за жал, морам да констатирам дека ќе го плати народ. Јас верувам во народот и затоа го повикувам народот на Македонија масовно да излезе во недела и да ги опомене овие погрешни политики на владата на СДСМ и Зоран Заев изминатите 52 месеци што се случуваат во Македонија. Како Македонија се справува со ковид кризата? Ева за периодот е најавен нов бран, имаме модуларни болници во тоа што во едната животот го загубија 14 лица, другата во Скопје прокисна. Колку држава е спремна? Катастрофално. Тоа сум го коментирал во многу наврати во минатото, така ќе кажам и сега. Сето на кое што апелиравме, за жал не послуша и сега ние живееме оваа реалност каде што сме трети според смртноста во светот, повеќе од 7000 луѓе за жал го загубија својот живот, но што е поалармантно има еден податок кој што вели дека 60% од луѓето кои што биле хоспитализирани завршиле фатално. Таквата бројка и таквиот просек во светот е околу 10%. И тоа не е поради тоа што медицинскиот персонал не одговорил соодветно, напротив, тие луѓе дадоа повеќе од максимум, имајќи ги предвид околностите, имајќи ги предвид ресурсите кои што ги имаат на располагање, туку ова е исклучиво последица поради погрешното менаџирање од страна на надлежните во Министерството за здравство и во владата на здравствениот систем. Затоа апелирам и до нив, но и апелирам до сите оние кои што се уште остануваат лојални на тие луѓе, да бидат свесни дека веднаш после 31 октомври ќе дојдат луѓе кои што се компетентни, луѓе кои што ќе работат за иднината на Македонија, луѓе кои што ќе знаат како да се справат со сето она кои што тие за жал ќе го остават, а е погрешно. И сето она кои што го работеа до сега, а е погрешно. Така што таква ни е состојбата. Јас од оваа влада, буквално и од овие надлежни лица во Министерството за здравство не очекувам ништо. За жал, многумина од нас, многумина наши сограѓани ова го платија со својот живот и завршија фатално. Еден кус коментар, ако може, да? за синекешната изјава на премиерот Заев дека доколку го изгуби Скопје, ќе се поведе со премиерската функција. Многу пати Зоран Заев кажал па порекол, така и овој пат. Мене ме загрижува ова што се случува помеѓу двата круга, посебно политиката на делби, на поделби, на или коментари, разгорување на меѓуетничка тензија која што се случува низ Македонија. И тоа треба да знаат граѓаните е со единствена цел. Ставањето на all-in политика на масата и ставањето на граѓаните пред свршен чин, односно буквално клекнувањето на колена на државата од страна на владеачкото дуо СДСМ-ДУ има само единствена цел: да ги задржат привилегиите од власта и да продолжат заедно ортачки да крадат од тендерите и да ги пличкосуваат граѓаните. Сето она кое што денеска представува изблик на национализам и штитење на некакви национални права од страна на ДУИ, или пак all-in игра на Зоран Заев и плашење на граѓаните дека доаѓало злото, има единствена цел, а тоа е да ги задржат своите позиции политички, да ја задржат власта, за да можат да продолжат заедно ортачки да го плячкаат македонскиот народ и да плячкаат македонската држава. Треба тоа да го знаат граѓаните. Тука е ВМРО да помене. ВМРО е народна партија, партија од народот, народот на Македонија, без разлика дали се македонци, албанци, турци, власи, срби, бошњаци, роми и останати. Ние сме партија од народот и нашата мисија и нашата единствена цел и во оваа кампања и во иднина ќе биде да ги штитиме интересите на народот. Народот мора да биде спокоен, доаѓа нова иднина, иднина на победи, иднина на проекти, иднина на промени. Благодарам.